10 луѓе со дополнителни делови на телото. Во денешно време сите сакаат да се вклопат во општеството и затоа се подготвени на се. Луѓето добиваат членство во теретана за да добијат совршено тело. Посетуваат салони за да изгледаат одлично, а некои дури се одлучуваат за козметички процедури за да изгледаат помлади или поубави. Сепак има некои луѓе кои мораат да останат такви какви што се, а не станува збор за некоја лузна или побелена коса, фини линии или други проблеми со кожата, туку за дополнителни делови од телото. Всушност постојат луѓе кои се родени со дополнителни делови од телото и го привлекуваат тоа дополнително внимание каде и додат, без разлика дали тоа им се допаѓа или не. 10. Дипак Пасван. Момче од Индија водеше детство кое не беше баш воопшто лесно. Тој е роден заедно со нозете и раците на неговиот неразвиен близнак кој израснува од неговите гради. Многу деца би го малтретирале, а хинду аджиите го посетувале неговото место за да му се поклонат, верувајќи дека е инкарнација на нивниот господ Вишну, кој обично се прикажува како има дополнителни екстремитети. Меѓутоа, во 2010 година, една добротворна болница во Бангалор се согласи да му изврши операција вредна 78.000 американски долари и тоа бесплатно. Оваа операција ќе му даде на Дипак шанса да живее нормален живот. Операцијата беше успешна и денес Дипак води нормален живот како и другите момчиња на негова возраст. 9. Ден Азире. Маш од Данбери, Конектикат, има уникатна состојба која е позната како наследна екзостоза. Ова предизвикало да пораснат околу 92 коски, освен во обичаените 206 со кои се раѓаат сите. По многу операции во 2010 година беа отстранети 42 коски, а некои од нив беа големи колку далечински управувач за телевизор. Операциите низ кој поминал имаа свој дел од последиците, како што во тинеџерските години страдаше од тешко вкочарнетост на едната нога. Својата состојба ја пренел и на своите деца, но тие немаат некои позначени проблеми со неа. 8. Хонг Хонг. Од 2016 година во провинцијата Хунан, Кина, се роди момче по име Хонг Хонг со 16 прсти на двете нози и 15 прсти на двете раце. Му бил диагностициран полидактилизам, наследна состојба која погодува само едно на секој 1000 деца. Дури и неговата мајка страда од оваа состојба и има по 6 прсти на секоја нога и по 6 прсти на секоја рака. Кога зачнала, мислела дека и незиното бебе може да биде засегнато. И токму тоа се случило. Меѓутоа, откако успеа да собере 30.000 долари преку средства, семејството на Хонг Хонг можеше да се одлучи за операција. 7. Биргам Нордстром. Ако некое лице има 3 органи, а треба да има 2, тогаш тоа може да направи да се чувствува непријатно. Ако има 4, тогаш тоа е многу необично. Но што кога има 5, а и тоа бубрези? Биргам Нордстром, адвокат од Нов Зеланд, на 28 годишна возраст отишол во болница кога настрадал од некоја бубрежна инфекција и токму тогаш дознал дека има 5 бубрези. Тоа е единствената личност која досега е позната дека ги има овие многу бубрези. Било советувано да не ги отстранува, бидејќи тоа може да влијае на неговиот нервен систем. Значи, тој живее со нив и е апсолутно здрав. 6. Миртел Корбин. Во 1888 година е родено девојче со дипигус, вроден деформитет, поради што имала две одделни карлици, лоцирани една до друга, и дополнителен пар на нозе. До низините посилни и надворешни нози беа низините помали внатрешни нозе. Миртл лесно можеше да ги движи внатрешните нози, како и надворешните,
но не можеше доди користејќи ги. И покрај некои медицински проблеми, Миртл роди син и 4 керки. Таа почина на 60 годишна возраст во 1928 година. 5. Јин Ксин. Јин Ксин од Кина, исто така како Дипак Пасван, мораше да страда поради растот на незиниот нероден близнак поврзан со незиното тело. Кога се родила, се видело дека има мала рака која расте од грбот, но со незиното растење и таа пораснала и почнала да добива облик на човек со прсти, стомак, а забележали и гради. Кога Јин имала 11 години, половина од грбот и бил покриен со неразвиениот фетус. Незините родители заштедиле за операција и во 2007 година плодот бил успешно отстранет. 4. Сара Райнфелдер. Женските ембриони генерално се развиваат со пар репродуктивни системи, како, например, две вагини, матки и така натаму. Сепак тие се спојуваат за време на бременоста, но во некои случаи нешто го попречува процесот и резултира со состојба позната како матка Диделфис. Сара Райнфелдер имала необичен случај во 2009 година, бидејќи имала две матки и двете биле функционални. Кога била бремена со близнаци и двајцата биле во различна матка за време на бременоста и е драго што и двете нејзини деца се родени без никакви здравствени проблеми. 3. Дидије Монталво. Моловите на кожата се многу чести, но бенката што се развила на грбот на Дидије Монталво била толку огромна што изгледала како лушпа од желка. Ова момче мораше да помине низ многу, бидејќи повеќето луѓе кои живееа во градот одбиваа да комуницираат со него или со неговото семејство, бидејќи мислеа дека е проколнат од некој зол дух. Сепак, за среќа, момчето пред неколку години беше однесено во Обединетото кралство на операција која може да му понуди посреќен живот. 2. Канг Канг. Сигурно сте слушнали дека луѓето се дволични. А ова не е само изрека. Ова може да се случи во реалниот живот. А Канг Канг е жив пример. Ова дете е родено со едно лице врз друго. И секако, ова е еден од најчудните случаи на дополнителни делови од телото, што е толку јасно и видливо. Подеден. Хейзел Джонс ја сподели својата приказна за две вагини кога се појави во британското ток-шоу This Morning. Таа го направи тоа така што можеше да ја прошири свеста за нејзината состојба. Набргу откако направи АМА тема на Reddit, незината состојба ја навела да добие повеќе милионски понуди за да се појави во порно видео или филм. Но таа ја одби понудата за работа, иако добро позира за експлицитниот магазин Bizarre. Иако овие случаи се толку чудни и тешко за верување, сепак тие се вистините. Повеќето од нас се толку незадоволни од својот изглед и продолжуваат да се жалат. Сепак овие случаи само покажуваат дека треба да бидеме благодарни за начинот на кој сме создадени.